Законот за јавно обвинителство ги скара спикерот Џафери и министерката за правда, откако Дисковска стави до знаење дека доколку работните групи на власт и опозицијата постигнат договор за судбината на СЈО, законот веднаш влегува во собраниска процедура. Собранискиот спикер со експресна реакција на социјалните мрежи. Собранието нема да работи под диктат на ниту еден министер. Собранието на Република Северна Македонија работи согласно деловник, а не врз основа на диктат, а уште помалку не според одредени индивидуални претензии, било да се тие на некој министер, кој да е тој. Дисковска пак притиска. По изгласувањето на законот, тој треба да се најде на собраниска седница што е можно попрзо, оти бил услов за преговори со Европската Унија. Јас не знам какви се неговите укажувања, но она што доаѓа како... Што ние го разговараме во влада е дека доколку се постигне согласност, на вистина очекуваме дека таа согласност ќе може во најбрз временски рок да се преточи во законски текст усвоен на собранието. Собранискиот спикер вчера на брифинг со новинарите порача дека кога и да биде постигнат договор за законот за јавно обвинителство, тој ќе почека по изборите да биде ставен на дневен ред на пленарна седница. За време на кампањата која почнува од понеделник, нема да закаже седница, бидејќи како што рече Џафери, праксата покажала дека собраниската говорница се користела за промоција на политичките чинители. Од независната група на 8-те пратеници пак брифираат дека доправа ќе граделе став за реформскиот закон. Синоќа имале седба со Заев и Дисковска, но оставиле простор до вторник да ги прецизираат деталите. Сепак велат дека имале и свои забелешки, но генерално сметаат дека важна е согласноста од сите политички партии. И премиерот очекува дека во најбрзо време ќе биде постигнат договор, па најави нова средба и со неголемата опозициска партија за пилање на деталите.